Почитувани претставници на медиумите, почитуван ајутант генерал Грегори Најт, добре дојдовте и благодарам што сте тука заедно да прославиме два јубилеи. Денот на нашата армија во недела, но и јубилеот 25 години од нашата билатерална соработка. Бевме млада армија кога во 1994 година го склучивме партнерството со Вермонт и изминативе 25 години заеднички се развиваме и заеднички созреваме. По четврт век, фактите и бројките говорат за многу блиско и многу конструктивно партнерство. Според сите наши анализи, соработката армиска и во делот на одбраната со Националната гарда на Вермонт е можеби најдинамичниот и највидливиот дел од нашата соработка како две земји. Во овој 25 годишен период, речиси 5000 припадници на нашата армија и на Министерството за одбрана поминаа низ обуки, настава и консултации спроведени со Националната гарда на Вермонт. Само оваа година имаме 16 заеднички активности во делот на човечки ресурси, во делот на воена медицина и во делот кој што е многу важен за нас како држава, а тоа е справување со природните катастрофи. Уште еден вистински пример на оваа соработка е фактот дека нашите идни лидери и идни офицери, а сегашни питомци на Воената академија, имаат шанса да добијат една година, еден семестар престој и учење и практично учество во образовните активности на најстариот воен универзитет, а тоа е Универзитетот Норвич. И таа шанса навистина ја добиваат најдобрите и таа шанса влијае на развојот на нивната кариера, навистина на најдобриот можен начин. Дека си веруваме едни на други покажа и фактот дека нашите две армии, или Националната гарда и армијата, беа заедно рамо до рамо во операцијата Феникс во Афганистан. Таму научивме многу едни од други и едни за други. И тие пораки, таа доверба и таа соработка навистина трае секој ден последните години. Почитуван ајутант генерал Најт, нема подобро место и подобро време за прослава на нашиот заеднички јубилеј од токму сега во нашиот главен град, кога ги броиме практично последните денови до нашето членство во НАТО алијанса. Тоа ќе беше невозможно ако овие 25 години не профитиравме од соработката со Националната гарда на Вермонт. Тренингот, обуката, заедничките вежби и големиот број средби на највисоко, но и на ниво на секој војник во армијата, не направија посилни и не направија подобри. Таков пример за билатерална соработка помеѓу Република Северна Македонија и Соединетите Американски Држави беше и неодамнешната вежба Одлучен удар, која што е најголема воена вежба спроведена кај нас, со учество на шест армии, од кои сите, освен нашата, веќе членки на НАТО. Оваа сложена и по бројност и по задачи вежба ја оправда довербата која Алијансата и Соединетите Американски Држави ја имаат во нас. И сега, додека говориме, во тек е проект со кој дополнително заеднички инвестираме во капацитетите на Криволак и во можностите за понатамошна соработка и во делот на одбраната и во делот на безбедноста. Почитуван генерал, ајутант генерал, Националната гарда на Вермонт е дел од достигнувањата на нашата армија. Дел од достигнувањата на нашиот одбранбен систем. Вие четврт век чекорите покрај нас и со нас и не следите низ сите сили и харибди низ кои што минавме. А сите вие знаете дека тие не беа малку на број. Поддршката што ни ја давате и ќе ни ја давате е многу важна и затоа нашите релации со Вермонт навистина ги гледаме како круна во нашите релации со Соединетите Американски Држави. Благодарам што дојдовте, навистина сте добредојден и се радувам што заедно и во недела ќе го прославиме денот на нашата армија. Благодарам. Thank you, Madam. Thank you for having me here. Добро утро. I'm honored to be here. It's a great privilege for us to observe 25 years of an amazing partnership. I've always been impressed with the resiliency, the professionalism, and the work ethic of the military, and certainly appreciate your bold and decisive leadership at this critical juncture in history. It's amazing. It's amazing to be here. Добро утро на сите, ви благодарам многу, ми претставува чест и задоволство што сум тука и секогаш што имам можност, се разбира, да ја прославам оваа 25-годишнина, секогаш сум се воодушевувал на одлучноста, на работната етика, на сите позитивни карактеристики кои што сум ги видел во вашите вооружени сили и навистина ми претставува задоволство што сум тука. So as you have recognized, in 25 years we've done over 400 training events here and in Vermont with North Macedonian Army and Air Wings. It's been an amazing experience. The beauty of the program is in the training of nearly 5,000 soldiers is I get to be the face of this organization. And General prayed before me. But the benefit of the program is to watch those friendships and relationships that develop over time. I have come up through the ranks of my organization. I have friends within the Army of North Macedonia who are now on the general staff. And these were folks that I've met almost 20 years ago now. So it's been just a tremendous experience and greatly beneficial for both of us. Во овие изминати 25 години ние до сега сме спровеле околу 400 заеднички активности во рамките на програмата за соработка со сојузните држави на Соединетите Американски Држави. И воодушевува фактот што низ овие 25 години до сега сме обучиле околу 5000 војници и јас како лицето на мојата организација сум напредувал низ чинот, низ различни чинови во овие 25 години и можам да кажам дека имам пријатели кои што сега се тука и седат во генералштабот на вашата земја и едноставно тоа е едно позитивно пријателство кое што се создаде. So even though we've been doing this for 25 years, and speaking with Ambassador Burns, there is much more to do. I share her enthusiasm and her excitement for the potential and of the future of this partnership, and we are committed to helping North Macedonia complete accession into NATO and become part of that team, the 30th member, and help bring and keep stability in Europe. И покрај тоа што во овие 25 години сме направиле многу, јас го споделувам ентузијазмот на амбасадорката Бернс за идните планови и идните активности кои што ги имаме во предвид. Ние сме тука и секогаш даваме поддршка во вашето членство на НАТО и со нетрпение очекуваме да бидеме како 30-та членка во тој сојуз на Европа. It was very heartening recently for me to see my colleagues from the Pennsylvania Army National Guard conduct training in Crivelli. That's again an example of how it's not just Vermont that's a part of this program. It's our sister states that are now becoming engaged, and that just shows how robust and strong this partnership is. Навистина беше импресивно да се види, навистина беше прекрасно да се види тоа што Националната гарда на Пенсилванија учествуваше на активност тука во рамките на Криволак и убаво е да се види дека не само Националната гарда на Вермонт профитира и извлекува полза од ова пријателство, туку нашите сојузнички држави исто така добиваат позитивни импресии и позитивни искуства. So as we move forward in the partnership, what I envision doing in my role as the Adjutant General is bringing it perhaps to the next level and bringing a whole of Vermont approach and a whole of the Vermont National Guard approach to the partnership and graduating even more from military to military relationships into a civilian partnership. And that truly would see the program realize its full potential. И јас во мојата улога како адјутант генерал во следниот период планирам на еден начин да го подигнам нивото на соработка и да го донесам на едно следно ниво. Да имаме еден холистички пристап на таа соработка која што сакаме да оствариме и да напреднеме од соработката помеѓу војската, да се префрлиме на цивилниот дел, едноставно да има целосна соработка на ниво на двете држави. Madam Minister, again, thank you for hosting, and thank you again for your leadership. I look forward to the next 25 years. Ви благодарам за тоа што бевте домашни, ви благодарам за вашето лидерство и со нетрпение ги очекувам да бидете и следните 20 години. Thank you, ma'am. Good to see you. Welcome. Nice seeing you. Good to see you. Deputy. And, well, sometimes you don't know which one is more difficult and challenging. But as you said, fortunately, they make us stronger. That this country has lost too many opportunities. It has lost a decade when it comes to the strategic objectives. So we need to either be